бруталност уште од 2011. Спонтано, без никаква координација, без никаква организација, се протестирачи. Наредниот ден веќе почнаа со приведување на луѓе кои се на протест. Тоа што се случи во Куманово, викам јас да придонесам на, нели, на шпекулациите и се. Тоа што се случи во Куманово нас те, од други иницијативи и други граѓани и активисти со кои комуницирам скоро секојдневно во последните денови, за да видиме што размислуваме и како да продолжиме понатаму. Денес исто така не 17 доаѓа, ако дое, не знам што ќе се случи до тогаш, но мора да сватат луѓето дека 17 доаѓа и 17 трае долго време, дур не се турне оваа власт. Значи, 17 може ќе трае година дена. Што сакаме, што ни смета и тоа да го имплементираме. Бидејќи луѓето, значи, збунети се. Значи, после овој 17 во неделата ќе дискутираме, ќе имаме време, може да средиме. Ние сега, познавајќи го искуството што имаме пред 4 години, пленумски вакво дискутираме. Па мора тоа. Може да не го развиваме ова диалог. Не, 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 јас општо зборам. Значи, мора да го правиме ова, бидејќи од кај ја знаеме, ако не се договараме, пленум ќе не уапсија 10 луѓе. Утре може 20 ќе уапсат, 30, сите може сега ќе не пријават. Е, окей, ве молам да не го правиме диалог, пошто има многу луѓе што сакат да кажат, окей?